Синот на пратеничката Мира Стојчевска преку Фејсбук најави дека ќе даде отказ од Електроенергија на Македонија. Поради морални причини, пишува Виктор Стојчевски, во вторник ќе се повлекува од Елем. Токму антикорупцијска, овој случај го поврза со непотизам. Сакам да известам јавноста дека јас како дипломиран геодетски инженер на градежниот факултет Скопје при УКИМ, свесен за моите знаења и способности, имам капацитет да работам во било која компанија од приватниот и државниот сектор каде што се бара геодет. При крај сум со моите магистерски студии на градежниот факултет и имам желба и намера да се посветам на мојата професионална кариера, напиша Стојчевски на Фејсбук профилот. Во меѓувреме лидерот на СДСМ и премиер Зоран Заев на митинг од Велес рече дека метлата ќе го чисти и опозицијскиот двор, вработени во администрацијата. Ако фаќа метлата на таа страна, ќе фаќа метлата и на тие што обструираат во институциите. Тие од ВМРО вработените, што они се тука некако се. Сега Заев, СДСМ и коалицијата, ние сме добричките, нема проблем, сите сме еднакви, добри граѓани, дај заедно да градиме државата, за да си дозволат да поминат во другата крајност. Слушам повторно списоци во Велес правеле, како кога беше режимот. Ние сме добри луѓе, не сме наивни. Универзитетскиот професор Гордан Георгиев, кој беше подпредседател на СДСМ кога Бранко Црвенковски раководеше со партијата, во емисија за телевизијата 24 вели единствен спас за рейтинг на владата на Заев е да се прекине коалицијата со ДУИ да формира влада со албанската опозиција. Јас би го направил тоа, сега би го направил лесно да се каже, но сакам да го кажам. Дури сега би го направил, пред вториот круг. Но ако не веднаш после вториот круг. Би му се благодарил на ДУИ за услугите во владата. И би дал оставка или би оставил владата на доверба. Дури би рекол дека сум спремен и малцински да водам владата. Тајно би преговарал со опозицијата албанска, која што има легитимитет. Има легитимитет и изборен легитимитет, ако ги соберете, тие се околу 12 пратеници, мислам, дури се 10. Сите овие другите албански. Со овој легитимитет што го има 80.000 гласови река, има дополнителен изборен легитимитет, тие чукаат на вратата на владата, викаат тука сме, 80.000 имаме капацитет, дури само паѓаат. Ставот на лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски за метлата е дека треба да почне од Заев.